Сепак водам сметка што зборувам, не нека голема сметка, бидејќи јас и то за ставови и за други работи ги кажувам слободно, но тука повеќе приватните работи, значи на телефон си зборуваме се и сешто. Значи јас со другариве, колеги новинари, да излезат разговорите, ќе мислат овие се, викаат не скарани, не оговарање, но тоа за јавно, за медиуми не излегува. И мислам дека уште има страв, уште има сомневање и не е само на хартија. Сега треба да видиме дали ќе се имплементира. Бидејќи многу бевме изгорени од, не беше само ова сега аферава за прислушкување, ова е втора афера. Кој е сигурен дека тие разговори кои што ги објави лидерот на опозицијата и премиерот Зоран Заев, дека некој друг после 2, 3, 4 години нема да ги најде и да ги објави разговорите за СДСМ, сегашната владачка партија, и тие разговори да бидат објавени. Значи, нема некоја сигурност, но се надевам дека сега со скринингот, со препораките на ЕУ, се надевам дека таа работа ќе се исправи, бидејќи мора едно за секогаш тие прашања да се решат.